6,5 милиони денари е вредна инвестицијата во реконструкција на три улици во реонот на Штипски Исар. Освен реконструкцијата, граѓаните од улицата Бел Камен, Стив Наумов и Пане Гочев ќе добијат нова канализациона и водоводна мрежа. Од денеска стартуваат градежните работи. Улици кои што, односно жителите од овие улици, долги години се соочуваат со проблеми со канализационата и водоводната мрежа, затоа првично одлучивме да направиме целосна промена на канализационата и водоводна мрежа, да инвестираме практично под земја, нешто што во минатото не било направено со години наназад, а веднаш потоа, по завршувањето на активностите на јавното претпријатие Исар со промена на канализациона и водоводна мрежа, ќе продолжиме со поставување на павер елементи, односно на бекатон плочи. Вкупната инвестиција за поплочување на оваа улица со павер елементи изнесува 1,5 милиони денари од буџетот на општина Штип, но инвестицијата за промена на водоводната и канализационата мрежа е нешто повеќе од 5 милиони денари. По безмалку половина век ќе се смени и постојната канализациона и водоводна мрежа, најави директорот на јавното претпријатие Исар Трајче Здравков. Ќе се врши целосна замена на околу 250 метри, обнова на канализационата мрежа, со што проблемот со фекалиите на овој период, односно честата миризба и запушувањето на канализациите кои што ги има овдешните жители, ќе бидат минати. Граѓаните од овој дел на Штип не го криеат задоволството од овој чекор на општинските власти. Одлично. Ова е пред 70 години, може 80 има, како не е пременето. Водата ни мирише, не можеме да пиеме. Вака сега во е петка. Обеќаа и извршуваат. Алал нека е. Треба да се одржува и канализација и водоводни цевки, затоа што пукат, прават проблеми и така. Инвестициониот зафат според првичните проценки ќе трае 3 месеци.